како резултат на успешната работа на гинеколошката ординација Плодност, која што постоеше 10 години, и врз база на резултатите кои што ги направи тогашната ординација Плодност во областа на лекувањето на инфертилитетот, односно неплодноста, успесите кои што ги имавме во таа ординација со инвитро фертилизацијата, предничајќи со високиот процент на бременост во Македонија, регионот и пошироко, се роди идејата за стварање на ова болница, приватна здравствена установа за гинекологија, акушерство, плодност од Битола. Мотив дополнителен беше и лапароскопската хирургија, која што јас ја практикував во Битолската болница и бев пионер на таа лапароскопија, воведувајќи 1990 година во клиничката, сегашна клиничка болница Битола, тогаш е медицински центар. Ние бевме единствениот центар кој што ја работеше таа хирургија долго време, а потоа се вклучи клиниката и останатите приватни болници. Значи, успешното инвитро оплодување и багажот кој што го имав од искуството од лапароскопската хирургија, условно да кажам, ме натераја да отворам ова болница. Со оглед на тоа дека бројот на пациенти ни се наголемуваше и резултатите си дојдоја на свое место, и реализиран беше еден кредит од 3 милиони евра, јас благодарение на инвеститорите, односно кредитната банка Скопје, кој што ме возможи, стопанска банка Скопје, кој што ме возможи кредит од таа сума, ја отворив ова болница, која што денеска и стана бренд не само на Битоло, стана бренд и пошироко во регионот. Приватната здравствена установа Плодност од Битола, тоа е болница за гинекологија и акушерство, воедно и центар за асистирана хумана репродукција, односно инвитро фертилизација. Во мојата болница, благодарение исто така, со помошта на ентузијазмот на дел од колегите кои што ги повлеков од сегашната клиничка болница, направив извонреден тим. Значи, имам вработено 76 особи, од кои што 13 се доктори, останат медицински персонал со средна и висока стручна спрема со околу 45-6 и технички персонал. Значи, вкупно 76 вработени се грижат за здравјето на пациентите кои што доаѓаат во оваа болница. Инаку болницата, морам да кажам, дека има 2500 квадрати, поделена е на 3 спрата. На сутерен се наоѓа одделот за рентген диагностика, во кое што се применува модерните диагностички постапки за испитување на скелетен и коскен систем и дигестивен систем. Особено ни е развиена ехо диагностиката кај новородените, малите дечиња и возрастните. Во областа на перитонатологијата постигнуваме одлични резултати и работиме сите скрининзи и тестови за рано откривање на аномалии кај фетусот, значи кај бебињата кои што се во утробата на мајката, и затоа сме единствени во овој регион кој што имаме сертификат од страна на Лондонската школа за вршење на скрининг претраги кај фетусите. На првиот спрат се наоѓа приемно деление, дневна болница, амбуланти за преглед, диагностика. На вториот спрат ни е сместен одделот за гинекологија и акушерство. Тоа е стационарен дел,
каде што ги примаме болните за операции за гинеколошки, за одредена гинеколошка патологија или родилките за раѓање. На истиот спрат се наоѓа родилната сала, интензивна нега и две оперативни сали. Тука е и неонатологија со отделот за неонатална грижа на новородените и интензивна нега на новородените. На овој спрат исто така е сместен и одделот за инвитро фертилизација. На третиот спрат, односно вториот кат, се наоѓа исто така стационарен дел, кој што по потреба се користи за хоспитализација на оперирани постоперативни пациенти. Исто така, тука се наоѓат два суперлуксузни апартмани и одделот за педијатрија, каде што се прегледуваат мали деца. Инаку, од почетокот, болницата успешно почна да работи со интензивен капацитет од 2 до 3 операции дневно. Значи, се уште таа бројка и остана, секој дневно имаме по 3-4 операции, односно годишно имаме некаде околу 550 до 600 оперативни зафати. Првата година имавме 250 раѓања, меѓутоа бројот на раѓања ни се наголемува и очекуваме ова година да имаме околу 350-60 раѓања. Имаме преку 20.000 интервенции и многу прегледи, по 70 до 100 прегледи дневно, вклучувајќи 5-6 до 10 интервенции од најразлична патологија во гинекологијата и акушерството. Исто така, значи, она што посебна чест и гордост за мене представува е одделот за инвитро фертилизација, во кој што обавуваме годишно 350 до 360 циклуси. До сега со оваа постапка породени се околу приближно 850 дечиња, значи тоа се дечиња добиени со програмата на инвитро фертилизација. Моментално имаме околу 50-60 жени кои што носат бременост и се наредни кандидатки ова година да се породат, така да мислам дека за година дена ќе заокружиме бројката од 1000 љубиени породени бебиња од инвитро фертилизација. Моментално инвестираме во тој отдел за хумана репродукција, набавени се апараци за генетска диагностика, сега треба да ни стигнат, и ќе го прошириме нашиот опус на работа во овај дел. Во однос на оперативата, и тука морам да се пофалам и да кажам дека ги обавуваме сите гинеколошки операции, вклучувајќи ги оние најтешките, со вадење на лимфни жлезди, и што е најбитно, денеска класичната хирургија ја заменивме во 80% со лапароскопска хирургија. Инаку, или поинаку, со други зборови кажано, значи, пациентите не ги оперираме со големи резови, применуваме микрохирушка, микроинвазивна техника со неколку мали дупчиња по пола до 1 сантим, ги обавуваме најтешките и најсложени операции во гинекологијата, вадење на големи тумори, цисти, на јајници, јајоводи, матка и така натаму, и така натаму. Значи, доста успешно и доста фреквентно ја применуваме лапароскопската хирургија, хирургија која што беше една од причините да ја отворам јас оваа болница, бидејќи предходно 5-6 години јас бев еден дел од Битолската болница, се одделив од таа болница, работејќи во амбулански услови, и тоа не беше доволно за мене, не беше никаква, освен материјална сатисфакција, не беше никаква духовна сатисфакција, а во животот многу е битно
Прво да имате духовна сатисфакција за она што го работите, а потоа ќе си дојде и материјалната сатисфакција. Доказ за тоа е многобројните пациенти, многобројните успешни временности, многобројните успешно завршени операции, многобројните успешно завршени раѓања со здрави и живи дечиња. И тоа не е само моја заслуга, тоа е заслуга на целиот тим кој што работи во оваа болница. Болницата има огромна перспектива. Ние сакаме да го прошириме опусот и попусот на работата и обемот на работата. Сакам да вклучам во иднина работа на хирургија, одел за хирургија и одел за урологија. Се разбира, за тоа треба одредена екипираност, мислам кадровска, бидејќи ние просторни можности имаме и имаме доволно операциони сали и амбуланти и простор за стационирање на пациенти кои што ќе имаат оваа проблематика. Особено сум горд на безболните раѓања. Ние применивме метода која што не се практикува во нашите државни болници. Тоа е методата на безболно породување со епидурална анестезија. Имам одлична кадровска екипираност на анестезиолози, тројца анестезиолози, кои што едноставно на многу лесен начин ја даваат епидуралната анестезија со никакви негативни последици за мајките и го побија мислењето на поранешните генерации дека со епидуралната анестезија може да се повреди кичмата. Значи, со ова анестезија, што ја дават нашите анестезиолози, не само мајките што не ги чувствуваат болките за време на раѓање, за време на експлозија на плодот, туку можат и да шетат, што не беше порано случај кога мора да бидат да лежат на кревет и уште 2-3 дена да не се движат. Инаку, мислам дека ние го достигнавме максимумот во областа на гинекологијата и нема некоја метода и нешто ново што би примениле, а кај нас да не се применува. Па, порака до младите мајки, односно до родилките, дека треба да ги посетуваат современите болници, да не ги слушаат нивните мајки, кои што им велат ништо нема да ти фали во таа и таа болница и ние таму се породивме, ништо не ни фалеше, точно е така. Меѓутоа, третманот и начинот на кој што ќе го помине и времето кој што ќе помине, она што ќе и биде овозможено во оваа болница, не може да се спореди со третманите во државните болници. Тоа го осетиле многу од мајките и како резултат на тоа, бројот на раѓања се повеќе ни се наголемува. Исто така, за оние кои што не раѓаат, односно имаат, се лечат од неплодност, мој апел е да се упатуваат кај доктори, односно лекари, кои што се занимаваат со оваа проблематика, да не лутаат, бидејќи единствениот пат до успехот им се лекари кои што се специализирале за таа област, а ние во нашата болница, која што е специализирана за таа област, ќе им овозможиме се нивните можности да станат реалност.